Калиопи, Желко Самарџиќ и Цеца Ражнатовиќ оваа година ќе собираат гости за Штипската пастармалијада. Подготовките за најактуелниот настан за штипјани после Макфест се во завршна фаза. Е направен флаерот и билборд постерот, кој што ќе биде објавен на билборд места низ самиот град и низ Источна Македонија. Се разбира, ќе се делат поголеми количини на флаери, како што веќе е и соопштено и како што е познато, значи, ќе имаме четири главни музички звезди. Општината ми ја дава сета логистика, значи, направени се сите финални подготовки, така што се надеваме само дека временските прилики ќе бидат задоволителни. Очекуваме помеѓу 100 до 150 илјади посетители и се надеваме на нови рекорди. Сепак, клучни на манифестацијата се пастармалиите. Очекувањата се дека и оваа година ќе се потрошат големи количества на тесто и месо. Годинава околу 50 штипски угостители планираат да направат над 150 илјади пастармалии. Значи, активно се подготвуваме, со кој се очекува голем број на гости да дојдат. Некаде околу 3000 пастармалии очекуваме да направиме, ако побарувачката е поголема, тогаш ќе направиме и ние повеќе пастармалии. Општината во соработка со угостителите ќе придонесат сите посетители Штип да го запаметат по добрата и традиционална пастармалија и наредната година повторно да го посетат источниот дел на Македонија. Штипската пастармалијада всушност ја заокружува сезоната на големи културно-забавни манифестации во регионот од типот на Каменичко културно лето, етнофестивал и пијанечка свадба. Каменичани, Беровци и Делчевци го обелија образот, сега е ред да се докаже и Штип.